Се чисти коритото на Ратевска река во Малешевијата. По скоро децениски проблем со поплавени ниви, конечно надлежните решија да го исчистат коритото од наносите на земја, ѓубре и дрва во должина од 2,5 километри. Луѓето слабо се заинтересирани за наводнување. Не ги користат културите кои бараат вода, а има систем. Значи, моментално во Малешевијата, ако посадиме пченка и се наводнува два-три пати, се наводни во годината, може да добијат принос од 800 до 1000 килограми на декар. Освен коритото на Ратевска река ќе се чисти и коритото на Брегалница. Ова е добра вест за земјоделците, чии ниви редовно беа поплавувани од реките. Скапо е. 1000 динар таму од декар ле колку зима. Скапо е. Некој има, некој нема. Нивата е таква, издржлива и не наводнува. А што садите? Повеќе компир, граф и пченка. Беровската брана во моментов има 9,5 милиони кубни метри вода, што според проекцијата треба да одговори за наводнување на 520 хектари земјоделска површина, но во Малешевијата се наводнуваат само седумдесетина хектари со водата од системот на водостопанство. Коритото на Ратевска река беше многу стеснето од самите земјоделци, од самиот нанос што беше донесен од реката. Акцијата е започната, па се надеваме дека за месец дена ќе заврши комплетното чистење на Ратевска река. Самото материјал што ќе се вади од реката ќе се искористи за градење на одбрамбен насип од левата и од десната страна на реката, за да не го ерозира земјоделското земјиште. За земјоделците една од причините за незаинтересираноста за наводнување од системот е и годишната цена од 1000 денари од декар. Кога е направено, нема да не поплавува, не е направено, па ќе не поплавува. Имавме поплави, поплавите, имаше големи проблеми. Значи, тоа беше се поплавено, негде околу, од другата страна и тука околу 25 хектари, колку беше. Работите околу чистењето на коритата на реките треба да завршат за еден месец. Средствата се обезбедени од државата.